Природен газ за парно имаме за уште помалку од десетина дена, а ЕСМ се уште прибира и разгледува понуди. Според најавите од компанијата, понудите се очекува да бидат соопштени дури од вторник. Додека власта уверува дека бара газ по поевтина цена за топланите и за тето, од ВМРО ДПМН се децидни дека фирмата која е предлог на лидерот на партијата Христијан Мицкоски веќе доставила понуда, а цената е два пати поповолна од онаа по која владата набавила газ за втората половина од октомври. Во текот на вчерашниот ден, позицијата која што го понуди концептот за снабдување на газ, да обезбеди газ, достави понуда во АДСМ, поранешно ЕЛЕМ. Јас имам таа понуда, знам која е цената, знам кои се условите, знам се и можам да кажам дека е многу, многу поповолна од таа која што беше купена од страна на владата за втората половина од месец октомври. Би рекол, повеќе од два пати. Компанијата која што требаше да обезбеди ресурс како што е мазутот, ќе достави понуда во понеделник. Отприлика цената ја знам и таа цена ќе се движи под берзанската цена. Додека се уште не се знае како ќе продолжи грејењето од ноември, грејната сезона започна со нови главоболки. Склучувањето на новите договори оди бавно. Заклучно со вчера, биле подпишани само 3800 договори од вкупно 60000 домакинства кои се на централно парно грејење. ЕСМ пак сега ќе олесни процедурата и од денеска ќе може договорите да се преземат онлайн. Од стартот на грејната сезона имаше и реакции за дневни прекини на парно грејење и неиспорака на топлинска енергија. Од ЕСМ велат пораката се одвивала по строго утврдени правила, а 26 станбени објекти се беспарно. Дневен прекин се прави во овие периоди кога надворешната температура при сончево и ведро време ќе достигне 11 степени. Потрошувачите се уште добиваат топлинска енергија, она која веќе од топланите е испорачена во мрежа, која и ми ја возможуваме со уште најмалку еден час циркулација на пумпите. Понатак, ако времето е врнежливо или има облаци, значи таа граница е 14 степени. Инаку, за да функционираат нормално топланите и тето, од 1 ноември за наредните 6 месеци потребни се околу 225 милиони нормални кубни метри природен газ. Доколку не се склучи договор по поволна цена, ОДСМ најавија дека се подготвувале топланите да работат на дизел.